Присуството на српскиот разузнавач и советник во амбасадата Горан Живалевиќ во Македонското собрание за време на нередите во април годинава е пример за мешањето на Србија во внатрешните работи на нашата земја, изјави новиот министер за надворешни работи Никола Димитров. Не може вашиот претставник да биде дел од масата која влегла во собранието и да тврдите дека не се мешате во внатрешните работи. Попластичен пример за мешањето во внатрешните работи на една земја не постои. По изјавата на Димитров во медиумите со реакција зошто на новиот министер му пречи мешањето на Србија, а не она на Бугарија, Албанија или Грција. Журнал пишува дека Димитров досега не излегол со строга изјава за Грција, која 9 години го блокира членството на Македонија во ЕУ и НАТО, а нема замерка ни за Бугарија, која не го признава јазикот. Порталот го осудува молкот на новиот министер и за Албанија или Косово, кои ја поддржаа Тиранската платформа.